Добре дојдовте во подкастот на Република. Тема на дебатава е дали треба или не обложувалниците и објектите каде што се приредуваат игри на среќа да бидат на 500 метри воздушна линија од најблиското училиште, градинка, библиотека, факултет, универзитет или домови за згрижување на деца. Во моментот во Собранијево течат две процедури околу измените на Законот за игри на среќа и забавните игри. Едната процедура ја води ресорното Министерство за финансии, кој никако да се одважи и да ги усогласи и донесе измените. Втората процедура, таа за 500 метри оддалеченост, е на предлог на неколку пратеници. Меѓу неф е и пратеникот на ДУИ Реджел Исмаили. Добре дојдовте. Добро ви најдов. Од друга страна пак е Асоциацијата на спортски обложувалници, која вели дека ако помине ваква мерка, ќе се затворат сите објекти. Добро дојде, велиме на првиот човек на АСОМ, Васко Илиевски. Добро дојдов. Господин Исмаили, која е целта на барањето за 500 метри воздушна оддалеченост? Првобитно ние со колегата Ио Палими, кога го дадовме предлог законот, тоа е прошла година ова време, идејата беше 500 метри за да се дислоцират. Значи да бидеме на чисто и на јасно. Не бараме затварање, бараме дислоцирање на сите обложувалници, казина, сите објекти на игрите на среќа од што подалеко од институциите, едукативните, да речеме школи, основни, средни, универзитети, децава за овие, дури ќе ги вклучиме и верските објекти. Која е целта? Целта е затоа што ние не бараме само дислоцирање, него бараме и средствата што се добиват по разни основи од игрите на среќа, да се зголемат количински, за да ставиме навика младата популација кај нас, наместо да оди во овие објекти да се занимава со спорт. Загрижувачки се податоците за тоа што и со обложувалници, и со коцкарници почна веќе на вратите на основните средните училишта и универзитетите. Коцкарниците имаат како да ги повлекуваат млада популација. Например, им дават кафе, им дават чај, им дават сендвичи, им дават разни пијалоци. И, например, еден студент што има 100 денари на джеб, он оди таму првобитно за да руча и после му станува навика. Значи, целта на законот не е само оддалечување. Значи, ние бараме никако затварање, дислоцирање, што подалеко од едукативните институции. Господин Илиевски, што би значило усвојувањето на една вака метра од 500 метри воздушна линија од сите овие објекти? Па вака, како што напомнавме повеќе пати, иако де јуре законот не кажува затварање, како што спомна и соговорникот тука, меѓутоа де факто тоа значи апсолутно затварање, бидејќи ако повлечете 500 метри воздушна линија од сите институции кои што беа спомнати, буквално нема простор каде што може да се отвори обложувалница. Тоа го покажав и на јавната расправа која што беше во собранието, како изгледа градот Скопје ако ставиме 500 метри воздушна линија од сите институции кои што беа спомнати. Значи, буквално не постои простор, освен може би на Скопска Црна Гора и на планината Водно да се отвори. Значи, де факто, иако де јуре не значи, де факто ќе значи буквално затварање на сите објекти. А што би значило ова за индустријата? Значи? Тоа би значило за индустријата гасење на сите објекти, губење на работа на преку 7700 луѓе кои што се директно вработени во индустријата. И по наши некои проценки, она се што опфаќа индустријата околу добавувачи за мебел, електроника, се она што е како инвентар во објектите на приредувачите на игрите на среќа, по некои наши проценки негде околу 50.000 други работни места директно или индиректно се поврзани со индустријата на игри на среќа. Да не ги заборавиме тука нормално приходите кои што ги остварува државата, кои што кажавме дека се повеќе од 250 милиони евра на годишно ниво, што директни приходи од приредувањето на игри на среќа и оној другиот дел од некои 118 милиони евра од ДДВ кој што го плаќаат приредувачите на игри на среќа, бидејќи не се ДДВ обврзници, секоја фактура која што ќе платат, се што е трошок, дали се основни средства или останато, останува како трошок кај нив и ДДВ-то за тоа го плаќаат они. Господине Исмаили, дали сте свесни дека ќе се затвори цела една индустрија која што освен што вработува има голем придонес во буџетот на Република Македонија? Апсолутно не е точно. Не е точно затоа што ние
може би пола година ова работа ја смисливме не само како пратеници, него направивме една анализа и дојдовме до заклучоци. Уште еднаш ќе повторам и ќе укажувам. Не се бара затварање, се бара дислоцирање. Например, ние имаме во соседните земји во моментов, пазите, имаме скроз затварање. Да, тоа е Косово и Албанија. Така. Што, например, би требало да направиме ние во овај момент во државава? Да основаме зони за каде би се отварале казина. Затоа што го имаме случајот на Гевгелија, на граничното место. Се знае кој профит носи та. Значи, по тој модел да се оди и во другите региони во државата. Уште еднаш ќе потенцирам. Нас, тој што се коцка, ние не можеме да му забраниме. Фактите зборуваат дека младата популација ни оди на погрешен правец. Ве молам, популацијата млада ни оди во погрешен правец. Затоа ние, по се изгледа, никој не го прочитал законот. Само се базират на неосновани работи. Ние две работи паралелно ги даваме во законот. Значи, зголемување на средствата што се добиват во приходот на државата за младата популација повеќе да се занимава за спорт и не кажуваме затварање. Кажеме, дајте да ги дислоцираме, да не стана навика, затоа што јас сум сведок. Децава првобитно се обложуваат во обложувалниците, во игрите на среќа и после тоа станува навика. Станува навика. Значи, целта на законот не е да ги затвара обложувалниците и коцкарниците. Целта на законот, државата и ние сите заедно да им најдеме простор, да ги дислоцираме, уште еднаш повторуваме, од едукативните институции за тоа што дел од младината ни оди во пропаст. Господине Илиевски, има случаи каде што млади одат во обложувалници. Како ќе се спротиставите вие на ваквите аргументи што ги имаат пратениците, кои што до некаде и држат вода? Вака, значи, доколку сакаме да зборуваме за некаков таков проблем и решавање на таков проблем, ја мислам дека денес и периодов наназад немаше да зборуваме за метри, километри и се останато, него ќе разговаравме за програми и нивна имплементација. Бидејќи, какви програми да појасниме? Програми за едукација на младите. Бидејќи сето она што го зборуваме, највеќе по сите истражувања светски и наши, некакво однесување на младината пред се потекнува од образовниот систем, домашното воспитување и останатите институции кои што работат со младите. Значи, програмите се оние кои што се најбитни во решавањето на некакви проблеми ако ги има. Ако ние ги тргнеме, казината и обложувалниците, и не ги гледаме пред очи, не значи дека сме го решиле проблемот. Значи, проблемот само буквално сме го ставиле по чергиче. Многу е полесно да се донесе рестриктивен закон кој што ќе го направи тоа, меѓутоа проблемот како таков со младината и со луѓето кој што да речеме се коцкаат, ќе остане во позадина, нема да го реши. Тоа бара многу време, бара многу знаење и вклученост на многу институции, и државни, и граѓански организации, за да може тоа да го поставиме така како што треба. Не само да физички нешто да тргнеме, ако не ни е пред очите, тоа не се случи. Дали ако се тргне физички, и односно не може да се отворат легални, има голема опасност да се направат нелегални? Да, тоа апсолутно го спомнавме. Значи, се што е легално, не збориме само за оваа индустрија, за било која индустрија, доколку е регулирана. Самата индустрија регулирана го невозможува влегувањето на сивата и црната економија и црниот пазар да функционира. Затоа и сега, како што е поставена работата и законот кој што постои во моментов, до толку регулирана индустријата да обложувалници казина на црно веќе и да нема. Рековте дека не држи аргументот, абсолютно, дека со програми не може да се... Како вие барате физичко одделно? Како да го решите проблемот, бидејќи они предлагат... Во јавната расправа ние бевме многу јасни. Во кој правац оди или што предложивме? Дури не ми беше јасно за тоа што
од обложувалниците и од коцкарниците никој после изгледа не го прочитал законот. И пораката на законот. Ние не кажуваме дека немаме добар закон. Ние имаме добар закон. За жал не се почитува тој закон. Не можете вие да доаѓате казина да отворите пред, дури е непристојно, пред универзитет, пред основно училиште. Значи, ние покрај другото треба да водиме сметка кога водиме бизнес и морални, и за моралните вредности на ова друштво. Ви кажа психологот, истражувачот што на... Значи, најголемиот дел од самоубиствата, не само во нашата држава, во светот, во ниво на светот доаѓаат од овој ланец. Значи, почнувајќи од обложувалници до на крај луѓето завршуваат во тоа. Значи, уште еднаш потенцирам, не зборуваме за затварање, зборуваме за дислоцирање и на крај краиштата. Ние сме пратеници, ние сме чувари на народот, ние водиме сметка за народот, не за една индустрија. Уште еднаш повторувам, не затварање, дислоцирање и мора да се дислоцират. Загрижувачки ни се податоци. Абсолютно, пак се враќаме на она што го потенцирав, значи сите оние случаи што ги спомнавме, значи зависностите и слично, пак се сведуваат на програми и едукација за да не дојдеме до таа ситуација. Значи како и да ја свртиме приказната, дислоцирањето по ниедно светско истражување не покажало дека го намалило или го превенирало обложувањето, коцкањето или било што. Значи поготово во модерно време денеска, каде што имате достапност на модерна технологија, значи достапноста на интернетот и достапноста на многу сајтови странски, значи овозможува на младите да дојдат до тоа. Значи ако ние постапиме од другата страна, да речеме до наму каде што може да настане проблемот, а не на страната каде што ќе делуваме физички нешто да отстраниме, законот го предлагаме. Значи, ние немаме евиденција. Законот го предлагаме. Значи надвор или што подалеко, чекај, што подалеко од едукативните, од школите. Не можете вие да отворите казино пред вратите на основно училиште, средно училиште. Значи пак тоа зборуваме и за тоа ние во предлогот законот кажуваме да се зголемуваат средствата од 30 до 50% за спортски настани за младината. Ние и сега даваме 3%, сега знаете, имаме по посечкиот закон. Не, многу мали. Ако се дислоцираат, ќе ги нема тие повеќе средства. Од кои ќе бидат повеќе средства? Ќе ги има за тоа што ние зборуваме за возрастни лица. Тој што му е навика, он ќе оди. Јас имав прилика човекот од Куманово да оди во Прилеп. Имав прилика, се сретнав со човекот. Јас ви кажувам како... Тоа му е навика, он оди и дури и во Београд. Или овие што од Албанија или од Косово што се коцкат, 90... зашто например во пограничните зони да не отвараме такво нешто. Хајде вака да ви објаснам само за кратко. Хајде, прекрај сме на дебатата, само имам за закладниците. 95% од играчите, просечната уплата се движи меѓу 50 и 100 денари. Океј, се сложувам. Значи никој нема да отиде повеќе од 50 на метри за да може, станува навика, да зависност тоа, кај младата популација. Затоа што потенцираме, значи прво законот регулира дека 18 години плюс не смеат да влегуваат помлади. Значи, законот е стриктен и ригорозен. Ако ние се применува... На секој обложувалница да ставиме полицајци... Има државата инспектори кои што може тоа да го контролираат. Затоа што премногу сте за да се контролира. Okay. Да ви контролира на крај краиштата. Зборувам во името. Последно прашање. Бидејќи гледам дека не можете да се договорите. Последно прашање. Кусо одговора ми молам. Имате ли 61 пратеник да помине овој предлог? Јас мислам дека со тек на време ќе имаме и повеќе од 61 пратеник. Што очекувате ако помине ваквото решение, што ќе биде? Ништо, кој што кажав и на почетокот, што може да биде освен затварање на сите објекти и затварање на индустријата? Ништо повеќе од тоа. Не, нема да се затвори. Има простор и место во држава каде можете да ја обавите дејност. Така да не се секирете. И така сте јаки, така да може би ќе се отварат други перспективи. Како и секој друг би... Регионално ќе станеме како може би држава што ќе створиме услови за да регионално ова работа да се реши. Добро, ќе видиме како ќе биде, како ќе помине во собрание, ние ќе ја следиме дебатата, расправата, ќе го следиме и законското решение. Ви мило ми беше што бевте дел од Республика, се гледаме во некоја друга прилика. Секој добро. Благодарам и на вас.